Почитувани, покачувањето на платата на уставните судии преку додаток на плата од цела една третина е незаконски и ништовно, но и крајно неморално во услови кога цела држава кубури со пари, заболените од ковид немаат средства за лекување и затоа умираат, а илјадници родители немаат пари да им купат лаптоп компјутери на своите деца за да ја следат наставата. Секое покачување на платата на уставните судии мора да оди преку собранието, тоа не може да се случи на ниту еден друг начин, оттука нивната одлука е незаконска и со тоа ништовна, а го повикуваме Министерството за финансии да не се осудува да ја почитува оваа одлука, бидејќи истото ќе стори и кривично дело ако тоа го направи. Доколку пак е извршено било каква исплата по оваа основа, бараме парите веднаш да се вратат. Собранието е заобиколено, никој друг не смее да биде законодавец освен собранието. И овој преседан мора да запре. Не знаеме од што се мотивирани уставните судии на едно вакво дејствие, но ако истото е да му се удоволи на Зоран Заев, кој можеби и ветил поголема плата на Кацарска, треба да знаат дека времето на беззаконие во Република Македонија нема да трае вечно и за секое противправно дејствие некогаш ќе има одговорност. Уште полошо е што еден ваков безобразен чин доаѓа во време кога пола милион граѓани живеат со под 130 денари на ден, а илјадници родители немаат пари да им купат лаптоп компјутери на своите деца за да следат онлајн настава. Покачувањето не само што е незаконски, туку е и неморално. И затоа уставните судии треба да ѝ се извинат на македонската јавност. Ви благодарам.